Разочарувачки е тоа што европската поддршка толку опадна изминативе години, и тоа не по вина на Македонија, туку на самата Европска Унија и на нејзините членки. И при тоа не мислам само на Грција, која што долги години го блокираше нашиот пат кон Европската Унија и кон НАТО, туку сега мислам и на Франција пред 5 години, кој што заради своите опортуни причини на нивниот претседател одлучи да ја блокира Македонија во 2019 година и 20-та, ако не се лажам. Истото се случи и со Бугарија, која што успеа, создавајќи проблем во Македонија, да ги избере своите, да им помогне на своите ВМРОвци да бидат избрани во Македонија, создавајќи еден скроз лажен наратив за некакви си Бугари во устав и ревидирање на историјата од Втора светска војна.